драго ми е што Народниот театар Јордан Хаджи Константинов Џинот во Велес 4-та година поред откако научните конференции се вратија на рациновите средби, угостува уште една научна конференција годинава Синтези конески рацин, работен наслов со кој омеѓува нашата современост. Пред да почнеме со официјалниот дел од конференцијата, ќе го поканам градоначалникот Аце Коцевски, како председател на организацијскиот одбор на рациновите средби, да ви се обрати да ве поздрави. Градоначалник, поверите. Благодарам, почитувана господја професор доктор Елена Јованова-Груевска, директор на Институтот за македонски јазик, почитуван професор Спасов, член на Советот за македонски јазик, председател на Советот за македонски јазик при владата, драги учесници на научниот симпозиум од земјата и странство, ми представува особена чест и задоволство како председател на организацијскиот одбор и како градоначалник на Велес во име на членовите на Советот на општина Велес, во име на граѓанките и на граѓаните на Велес, да ви посакам најнапред искрено и топло добродејде на 58-то издание на рациновите средби, да ви посакам пријатен престој во Велес и плодна и успешна работа. Користам прилика да се заблагодарам на Институтот за македонски јазик Крстен Сирков и на Советот за македонски јазик за тоа што повторно во склоп на рациновите средби ја вративме старата децениска пракса да има научни симпозиуми. Благодарам за вашето учество, за вашите дела, за промоцијата на делата кои се создадени помеѓу двете рацинови средби. Особено ми е мило што оваа година во чест на 100 годишнината од големиот јубилеј на великанот Блаже Конески, рациновите средби ги поврзуваме на символичен начин преку синтезите Рацин и Коневски со Кочо Рацин. Кочо Рацин на некој начин бил и инспирација за делото и во творештвото на Блаже Коневски. Всушност, не само јас, туку и многумина од вас сметат дека Блаже Коневски и Рацин се двете стожерни, монументални, најголеми личности во македонската литература и култура на 20-тиот век. Доволен доказ се големиот број мисли што Блаже Коневски ги има изречено токму за Кочо Рацин. Јас ќе цитирам само една, дека каде што тој вели дека името на Кочо Рацин е кратенка за името на сите нас, толку мудра, силна, а во едно и кратка мисла не верувам дека некој има изречено во чест на големината на Кочо Рацин. Да не должам многу, ви посакувам плодна и успешна работа. Би сакал на крајот да му се заблагодарам и на господинот Димовски, директор на Националната установа Центар за култура Јордан Хаджи Константинов Џинот, за гостопримството и за условите што ни ги овозможи тука да го организираме и научниот симпозиум и рациновите средби, затоа што временските услови за жал не ни дозволуваат да ги правиме на отворено. Ви благодарам. Институтот за македонски јазик Крстен Сирков традиционално веќе 4-та година поред е еден од главните виновници за организирањето на оваа конференција во рамките на рациновите средби. И потоа директор ќе поведете. Почитуван градоначалник на општина Велес, господин Аце Коцевски, почитуван председател на Советот за македонски јазик професор доктор Људмил Спасов, почитуван директор на театарот Јордан Хаджи Константинов Џинот, доктор Сашо Димовски, почитувани гости, колеги, пријатели, велешани, почитувани професори од странство. Имам особена чест по 4-ти пат да се обратам од тука од овој театар, од мојот роден град, во рамките на возобновената меѓународна конференција што се одржува, значи, подновено, повторно, по иницијатива на градоначалникот Аце Коцевски во рамките на рациновите средби. Јас првиот пат кога дојдов овде бев исклучително возбудена и кажав дека јас израснав со конференциите во рамките на рациновите средби.
Тоа беше средба со еминентни научници, доаѓаа овде, ги кажуваа своите најнови истражувања и ние, велешаните, од најмали, јас тогаш сум била ученичка, заедно со нашите наставници, професори и сите видни велешани, сме гледале, сме слушале што е ново во науката. Може би тоа беше причината зашто ја потоа се определив за наука на некој начин и ќе го споменам тука писателот Тихо Најдовски, основачот на Рациновите средби, кој што заедно со професорот Александар Спасов ги организираа првите Рацинови средби овде во Велес, па еве сега се случи. Значи, еве, јас повторно од Велес, доаѓам во Велес, професорот Људмил Спасов, како син на професорот Александар Спасов, традицијата на некој начин продолжува. Битно за оваа година, дека се одржува во рамките на 100 години од раѓањето на Блаже Конески. 95 години од смртта на Крсте Мисирков, патронот на Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков. И затоа имаме особена чест денеска овде да се представиме, да ја организираме, да ја одржиме оваа меѓународна конференција Синтези Рацин и Конески 100 години од раѓањето на Конески. Кочо Рацин го направи тоа што го покажа тоа што го направија Конески и претходно Крсте Мисирков. Мисирков ја направи првата неофицијална кодификација, Блаже Конески всушност беше кодификаторот на македонскиот стандарден јазик, меѓутоа во рамките на македонската држава тогашна, а Кочо Рацин во оној период, значи од Крсте Мисирков до Блаже Конески, Кочо Рацин е човекот што покажа како ќе изгледа македонскиот литературен јазик. Точно се потпира врз велешкиот говор, меѓутоа е исклучително близок до литературниот, до сегашниот, до стандардниот македонски јазик и таа е нишката, тоа е она што не поврзува сите. Ние сме денеска тука да покажеме со нашите реферати дека еве тоа што го пишувал Блаже Конески, тоа што го пишувал Кочо Рацин, тоа што го пишувале сите други поети, писатели во овој период всушност припаѓаат кон македонскиот стандарден јазик кој што си покажа дека си има своја генеза, етногенеза, но си има свој век. Благодарам и се гледаме до година повторно, се надевам, нели? Уште еднаш само голема благодарност на градоначалникот за гостопримството, на директорот на театарот, затоа што секоја година имаме одлични услови за работа за одржување на оваа конференција. Со среќа нека е. Благодарам директорке, професор Спасов, поверете па да почнеме со работниот дел од конференцијата. Најнапред да ве поздравам, почитуван градоначалникот, почитуван директоре, почитувани колеги, почитувани гости од странство. Бидејќи колешката Елена практички се кажа, јас само ќе повторам некои работи, ќе го споменам Тихо Најдовски и Ангел Димов, кои што фактички беа во управата, значи вработени регуларно во управата на Рациновите средби и ќе го споменам и во случајот татко ми, академик Александар Спасов, кој што на некој начин ги поставија основите на Рациновите средби. И ќе ја споменам мојата гордост во моментов дека традицијата продолжува и научната конференција во рамките на таа традиција. Се надевам дека по нашиот одбор ќе дојде некој друг одбор кој што ќе ја продолжи истава традиција и она што особено ме радува е дека почнуваме уште од лани, ми се чини и пред таа година со формирање на едно катче во библиотеката кое што ако се согласи управата да се именува Кочо Рацин, каде што ќе се оставаат книги со потписи од авторите и кое што ќе биде за ќе служи и за иднината. За жал, оние претходни томови од конференциите ги има се уште по приватните библиотеки и можеби и во библиотеката, меѓутоа се испорастуени не се на едно место. Се надевам дека такво нешто нема да се повтори. Многу сум среќен, се надевам дека сите заедно ја делиме таа среќа и да биде се најдобро. Благодарам. Конференцијата ќе се одржи во две сесии.
Секој излагач има по 10 минути за својот реферат. А првата сесија ја отвараме со коавторскиот текст професор доктор Људмил Спасов, професор доктор Елизавета Бандиловска, насловен Јазична и стилска анализа на поемата Ракување од Блаже Конески. Поверете. Речиси една година по смртта на Блаже Конески во 1994 година излегува од печат книгата на Конески за Кочорацин, еседи, беседи и прилози. Бидејќи никаде не пишува дека посмртно некој ја уредил оваа книга, може да предпоставиме дека книгата чекала да биде објавена од издавачката куќа, една што подразбира дека Конески го дал ракописот за печатење, од предпоставка 1 до 2 години претходно. На крајот од оваа книга е приложена библиографска белешка од која се гледа дека сите 12 прилози што се застапени во книгата се претходно веќе објавени, освен делот место пролог, каде што се дадени 2 песни. Првата песна е насловена Кочорацин, а втората Македонски поети. Ја издвојуваме последната строфа од првата песна и целата куса втора песна, каде што веднаш се гледа како Конески го прифаќа Кочорацин како македонски поет. Се роди песна против гнет и порок, и збор се зачу на закана задна, а гласот беше на трагичен пророк од песната Кочорацин. Каква судбина? Да ти се чини дека правиш најзалудна работа на светов, а сепак Рацин и Вапцаров, како два силни бора, шумат и пак есе со човечка смисла исполнето од песната Македонски поет. Од овие два цитата јасно произлегува како Конески го разбира Рацина, односно од една страна го гледа Рацин како социјален поет и предвесник на новото време, особено во својата експресионистичка фаза. Па така самиот Конески вели. Изразит пример за тоа, веќе и со клучната метафора ни даваат особено копачите. Но сето тоа треба да се остави за посебна анализа. За нашата цел во моментов беше најважно да покажеме дека таа особена литературна ситуација обезбедила простор за една национално обележена варијанта во рамките на социјалната литература. Се разбира, не е примерот на Кочорацин и на македонската поезија во негово време осамен ваков случај. Повеќе млади литератури, особено во Азија и Африка, се развивале под силни слични знаци во нашиот век. Конески го разбира Рацин како поет на својата тогаш се уште замислена татковина и поет на тогаш се уште замислено развиена национална македонска култура. Или Кочорацин за Конески е врвот на борбата на македонските уметнички творци во создавањето на културата на својот народ, но и на современото општествено уредување на својот народ. Георги Старделов, зборувајќи за поемите на Конески, а меѓу нив и за поемата Ракување, истакнува дека тие имаат меѓу себе нешто заедничко, блиско и обединувачко, а тоа е трагичноста, со трагични личности, со трагичен конфликт, со трагична ситуација и со трагична смрт. Па така Старделов вели. Нив ги обединува носечката поетска идеја на Конески за поврзаноста и за духовното проникнување на македонските поети меѓу себе и нив заедно со својот народ, со неговата поезија и сите нив со татковината. Нив ги поврзува во на Емпедоклово едно, идејата за нераскинливоста и на духовните континуитети кои течат, се случуваат и се одвиваат неумоливо покрај сите историски, политички и духовни луѓи и независно од нивната, било национална, било естетска рецепција. Во нив се откриваат единственоста и идентичноста на творечките јанзи и духовните очеи на македонските поети. Првите две подпорни точки во сваќањето на Конески на поетиката на Рацин и на неговите современици, но и предходници, се социјалната правдина и современата култура на македонскиот народ. А третата, исто толку важна точка е трагичната судбина на колективот, народот и на неговиот поет, односно поети. Ракување, што и самиот Конески го именува како поема, е устроена можеби во замислата на Конески како драмско-оперетско дело. Зошто? Затоа што поемата има пролог и епилог. Во прологот се кажува како ќе се случи настанот во станот на Коле Неделковски, односно веројатно во неговата работна просторија, каде што му е дојде нагости Кочорацин. Во епилогот е предаден трагичниот крај на Коле Неделковски, кога тој, доследен на гемиџиите, фрла една од бомбите против групата полицаи и се фрла преку прозорец од 6-тиот кат на неговата мансарда, за да не се даде жив во раците на врагот.
Во првото пеење Коле Неделковски рецитира, подпевнува народна песна каде што се споменуваат поимите Езеро, Далга, Далечина, Смирување, Родината. Веќе овде се навестува песната Тага за југ од Константин Миладинов. Во следното пеење Рацин му одговара преку поимите Родината, одговор, красно срочан, снагата од сета наша земја, жртвата. Коле Неделковски во диалогот одговара со една развиена филозофска мисла во која што ја објаснува својата арс поетика дека песната го трогнува за момето на езерото и за неговата, односно нивната земја. Во следното пеење Кочо Рацин го истакнува континуитетот на заедничката мисла дека љубовта кон татковината тече од срце до срце, колку што срце народот го чинат. Тука си го поставува прашањето дали е вредно да се создава поезија за својот народ, која што треба да им се влее во срцата на луѓето. И потоа заклучува дека вреди. О, треба да сме триш силни по дух, деца на мало, потиснато племе во бурава на светот. Овде се подсетуваме на есејот на Конески, зошто ја пишува мојата поезија на мал јазик, како што е македонскиот, со заклучок дека така треба да биде. Последното пеење кога двајцата поети, Рацин и Неделковски, гледаат во ноќната рамка на прозорецот и свесни дека дошло времето за себе жртвување, го цитираат стихот од песната Тага за југ на Константин Миладинов, да видам Охрид, струга да видам. Следи преградка меѓу двајцата поети, подавањето рака за тоа сладко, толку чекано ракување. Од денешна гледна точка може да ни се чини дека поемата е надмината романтичарска, како да е пишувана во 19. век, но треба да се подсетиме дека тука Конески ја продолжува романтичарската нишка на песните на Константин Миладинов и на Рајко Жинзифов. На таков начин Конески се обидува да ги исполни празните места во македонската авторска поетска традиција во 19. век и да придонесе во градењето на континуитетот на македонскиот поетски збор. Овој наш пристап во анализата се обидува да ја проложи идејата на Конески, како да ја читам поезијата на Кочо Рацин. При тоа наше становиште е дека станува збор за свесно напишана песна, со однапред замислена конструкција на мислите и со свесно воден процес на спонтаната мисла. Сосема поинаков пристап во однос на создавањето на песната како спонтан и речит говор на мислата во даден момент што доаѓа од натрешноста на поетското јас. Поистрапна анализа ќе имаме во пишаната верзија за зборникот. Благодарам. И сега професорот Пасик. Само сакам да додадам дека книгата е излезена 1994, а Конески починува во декември 93-та. Книгата е Конески за Рацин. Никаде не пишува дека некој ја подготвил. А во тоа време 93-та во декември бе во Полска, па се вратив од Полска и гледам книгата во домашната библиотека, се збунив малку, меѓутоа, во тоа време книгите се печатеа толку време, прагачно и така напред. Значи, ракописот е предаден предходно. Овие две песни што се посветени се нови, Конески ги посветил значи на Рацин, и второ, пеењето како овој тип на пеење е од денешна гледна точка застарена работа. Меѓутоа, Конески сакал да го смести во алката на развојот на македонската литература и како да е создадена на крајот на 19. век. Толку. Благодарам.